Минатата недела во салата Били Мугри судржа втората ораторска вечер на турски јазик Шивки Сали во организација на Турската демократска партија. Затоа ги поканивме да ни гостуваат во денешното издание победникот на ораторската Назиф Ахмет и председателот на младите на партијата Домјамин Мехмет. Добро утро и добро ни дојдовте во утринската програма. Добро утро до вас. Така. Добро утро и до гледачите на КДН телевизија и на утринската програма. Така. Втора година се организира ова ораторска на турски јазик Шивки Сали во Велес. Што значи ова за младите и од каде идејата токму ораторска на турски јазик во Велес? Ето ти како председател на партијата ќе ни објасниш околу тоа. Точно, значи најдоброто нешто на еден човек кој што може да му се случи е да го да ја представи својата идеја, односно да го каже своето мислење. Оттаму идат нели и ораторските, за да може човек да го искаже своето мислење, да искаже својата идеја, за да може да действува на аудиториумот, да действува на публиката и да има одредено влијание. Откаде идејата да биде на турски јазик, од самото тоа што нели самите ние сме турци, сакавме да направиме нешто на мајчин јазик, за да може нели аудиториумот не разбира и на македонски и на турски, но подобро е кога ќе го направите на вашиот мајчин јазик, со што и ќе го испромовирате јазикот пред народот. Вие самите добро знаете дека за истиот за истата ораторска вечер беше користена и беше користен превод на македонски јазик, затоа што живееме во средина во која што нели мултиетничка средина во која што се говорат повеќе јазици, затоа мора да има една точка во која што сите ќе ве разберат. Промоцијата на турскиот јазик беше главната причина, промоцијата нели на самата нација која што живее во Велес беше самата идеја. Ораторските, како што знаеме, во Велес се веќе ајде да го користиме зборот популарни, кажано, нели помеѓу народот. Велешани добро знаат што се ораторски вечери, добро знаат да искажат својата мисла и оттаму беше идејата да направиме ораторска вечер на турски јазик. Можам да кажам дека во Република Македонија, дури на Балканот и пошироко, не се организираат ораторски вечери на турски јазик. Ние сме првите во Велес кои што организиравме ораторска вечер која што е на турски јазик и лицата можат нели на мајчин јазик да искажат својата идеја. Горди сме на тоа што успеавме да направиме нешто за што Велес треба да се гордее за тоа што сме први. За истава ситуација имаме разговарано и во Турција и освен неколку факултети имаат кажано дека ние сме први кои што го организираме ова. Па до лани кажувавме нели дека сме први на регионот, а сега можеме да кажеме дека и во поголем дел од светот сме први кои што направи ораторска вечер на турски јазик. Ова е втора поред и се надевам дека ќе премине во традиција. Така, токму тоа е сакав и да ви посакам јас да продолжите и понатаму исто. Темата беше образованието. Како се одбираат, на кој начин се одбираат темите? Ете, втора година поред, претходната која тема ви беше? На претходната ораторска? Претходната беше поврзана, имаше дел слободна тема, так. Додека она при која што се придржуваа говорниците. Предходната година имавме 7 говорници, од кои што тројца имаа слободни говори, а додека четворица имаа зададена теза на која што мораа да пишуваат, а таа беше поврзана со младите, иселувањето и нивната идеја за поврзана со Македонија. Така, но еве да кажеме сега за овогодинешната тема беше образованието, како што кажав и претходно. Зошто токму оваа тема ја одбравте? Образованието беше актуелна и за ланската година, на тој начин што младите сами одбираат тезата, односно се прави една бура на идеи во која што има неколку приоритети и потоа се преминува нели на само гласање која теза да биде актуелна за следната година. Образованието е клучна тема поврзана не само за турската нација, туку образованието е тема која што ги таргетира значи сите млади во Општина Велес, па дури и пошироко, затоа што ние имавме и објава и за другите окрузи низ цела Македонија, дали некој ќе сака друг да земе учество во ораторската вечер. Образованието, како што кажав, е клучна тема која што е битна за прогрес, за понатамошен чекор, која што е битна за цела Македонија, затоа што личноста се додека нели добро не се едуцира, нема добро образование, не може да даде одреден коментар за одредена ствар. Образованието е нешто што ги отвара порите да може човек да размислува подлабоко, да има
подобри идеи, подобри мислења за одредени случувања, посебно за Македонија, во моментов најбитно нешто што е младите да бидат добро образовани. Токму така. Добро подковани, за да може да имаат подобра иднина и сепак, нели? Со самото тоа се прави чекор понапред и за самата индивидуа, за самото општество, па дури за самата држава. Така, сега ќе уклучиме во разговорот и победникот на ораторската, тоа е Назиф Ахмед. Што најмногу те инспирираше за оној цел говор кој што го презентираше на ораторската вечер? Темата е јасно обрадување. Највеќе ме инспирираше да пишувам за ова, бидејќи живееме во 21 век, каде што мораме да бидеме сите образовани. Так. Свести сме дека без образование не можеме да постигнеме ништо, тотално ништо. Така. Оно што, колку време се подготвуваше за овој настан? Па за овој настан се подготвувавме еден месец. Еден месец се подготвувавме. Во тој изминат период, говорникот вежба за својот говор, семенува говорот, вежба за дикција, вежба за гестикулација и се што е потребно за еден убедлив говор. Така, за прв пат настапуваш на оваква ораторска вечер? Не, ова ми е второ учество. Ова ми е второ учество како оратор на ораторска вечер на турски јазик. Така. И лани исто кога бев оратор. Така, оно што друго би сакала да прашам, очекуваше ли победат? Па да бидем искрен, секој кој што испаѓа пред таа говорница треба да испадне со мисла дека ќе биде победник. Значи, фактички веќе кога ќе има таа мисла, се ствара некоја самодоверба, так. Се ствара некоја мотивација која е потребна за да биде говорот убедлив. Така. Кој делот твојот говор, сега тука би те прашала, кој е тој делот твојот говор кој што го презентираше и мислиш дека најмногу и најголем впечаток му остави на жирито? Ќе го прашаме после и Дуња Мин за тоа, да. Но еве прво. Мислам дека убедувањето и пренесувањето на емоциите оставија добар впечаток кај жири комисијата и нормално кај останатите присутни што беа. Така, еве Дуња Мин, твој коментар околу ова? Сите говори кои што... Кој дел од говорот на победникот, ќе кажеме, највеќе ти се допадна и беше пресудно за да биде Назиф Победникот, точно. Значи, има повеќе клучни точки по кои што нели се одбира победникот, каде што не влие. Так. Само текстот може да имате брилјантен текст, но да не можете да го пренесете на самиот аудиториум, и луѓето да не го разберат она што вие го кажувате, иако имате брилјантен текст. Она што беше пресудно кај Назиф, беше тоа што беше пред се убедлив. Веруваше сам во она што го зборува, имаше точни примери, додека одредени говори се однесуваа на тоа што со образованието, кај него имаше точни примери кои што влијаеа на сите оние, па дури и на жирито, за тоа што кажуваше што ако не образованието. Така. Значи го одбрал спротивниот пат за да ја објасни целата ситуација, при тоа имаше и точни и многу добри примери кои што влијаеа на жирито, примери кои што се однесуваа не само за лицата кои што се од Велес, туку и пошироко. Примери беа земени и сметам дека и од Република Турција и од сами одредени кампањи кои што сметаме дека би помогнале во образовниот процес. И сето тоа беше на толку многу добар начин кажано што самиот нели аудиториум својата награда ја даде веднаш по говорот со тоа што нели сите аплодира со самостанување, нели. Не седеа кога го дадоа аплаузот и сметам дека аудиториумот пред жири комисијата го одреди првакот. Така, толку јас го следев настанот и мислам дека така и беше. Аплаузот за Назиф беше најголем од сите учесници. Назиф, тука би те прашала, дали повторно би учествувал на некоја ваква ораторска? Со оглед на тоа што си веќе и четврта година, веројатно ќе се определиш за твоето понатамошно образование, но дали повторно би учествувал на ораторска вечер? Па да, нормално, како што кажа, веќе треба да се планира и за понатамо за образованието. Но не би планирал да се пријавам повторно, би сакал да оставам и простор и на другите. На други. Да, би сакал да оставам простор и на другите.
Така, Дуњамин, колку младите, што, кое е твоето мислење, колку младите се подготвени за овакви ораторски вечери како што имавте изминатава недела вашата? Па вака, значи, ораторот нели не се раѓа, туку так. Оратор се станува од после. Значи, говорништвото е нешто што се учи, колку и да имате говорна мана и колку так. И да не можете да, да зборувате нели пред одредена маса на луѓе, односно публика, сепак тоа се учи. Се учи како да контролирате вашата трема, се учи како да го направите вашиот говор, што треба да се одржи, како треба тоа на најубедлив начин да го пренесете вашата интонација, дикција, говор на тело и сето тоа останато. И затоа сметам дека младите... Тоа е точна вистина, дека младите сметаат дека од нив не може да биде говорник или оратор, но се, тоа е привидна лага. Значи, секоја личност која што сака може да биде оратор, затоа што е вештина која што се учи, само треба повеќе читање, за да може да имате течен говор. Читањето е главната поента, уствари, на секој младинец која што треба да... да биде, но од страна на младите, за разлика од лани, оваа година имаше многу помалку. Затоа што лани, иако беше организацијата нели подобра, има одредени слабости, сепак младите оваа година се пријавиле во помал број. Тоа треба да се истражи, да се види зошто е така. Треба од година во година бројката да расте, а не да се намалува. И сметам дека... ако се влијае врз младите и се објасни целата процедура, затоа што они имаат страф од самата говорница, так, се до моментот додека да излезете таму и да го кажете вашето мислење. Треба да се влијае на тоа дека е, не е нешто страшно што може да се направи, затоа што секој човек може да испадне пред говорница, секој човек мисли на одредена ствар и мислењето треба да го каже, затоа што најлошата мисла е онаа мисла која што е прекјутена, не е кажена. Така. Секоја мисла која што е кажена е добра. Така. Дуњамин, ние сме сведоци дека и ти си многу добар оратор. Колку имаше улога врз учесниците, колку дали имаше улога за нивното еве да не кажам понашање на сцена и така натаму, колку ги подучи ти всушност? Сметам дека оние искористија ланската обука. Да, да. Так. Затоа што оваа година јас дојдов нели на денот на ораторската во Република Македонија, но лани има, сметам дека добро обука од страна на неколку лица во која што обука оние самите кога траеше две недели, учеа како да биде нели говорот на телото, самата интонација, моментите кога ќе го заборави говорникот, текстот, затоа што се случува на секоја личност, така. Тоа се случува и на и во средно школа, значи се случува и на испит да доживее човек блокажа каде што заборава веќе што треба да каже, иако текстот го знае многу добро. Така. Ги учеа тие моменти како да се снајдат на говорница за да можат да ги преболат, нели, да помине тој момент. Учеа исто така за нивниот говорот на тело, исто така го кажав, пишувањето на текстот, влијанието врз аудиториумот, значи не можете да бидете говорник и да кажувате само за црни сценарија. Морате да имате нешто што ќе го привлечете вниманието, затоа што најтешко во на ораторска вечер или на еден говорник кога го зборува последен, предпоследен, во моментот кога опаѓа концентрацијата веќе на луѓето кои што вас ве слушаат. Морате да имате одреден момент во текстот кога ќе го повратите оно од луѓето да имаат доволна концентрација за да го ислушаат вашиот говор и да разберат што вие сакате да им пренесете нив. Так. И сметам дека ланската обука влијаела на голем дел од говорниците, а оваа година они самите ја пренесувале еден на друг, на како треба да се снаоѓаат на говорници, што треба да се одржи. Одлични беа, кажав и предмалку дека присуствував на настанот. Бевте сите одлични. Да. Назив, имаше ли трем? Па, со оглед на тоа што беше на втор пат веќе на ораторска, дали имаше трема? Да, нормално трема имав, нормално, но секој што имавме ментор, што не обучуваше како да ја контролираме таа трема. Но можам да кажам дека тоа беше една сладка трема. Так, сладка трема која со текот на говорењето се губи. Так. Говорникот се осврнува на текстот и почнува да пренесува емоции. Мислам дека е поважно повеќе од говорење да пренесуваш емоции.
Имаш ли некој таков специфичен момент, како што напомена Дуњамин, не трема туку да го заборавиш текстот, па да се снајдеш во моментот, затоа што не остави таков впечаток дека ти се случи тоа, но еве јас пак ќе те прашам лично да ни кажеш па, дали... Па да, имаш некоја реченица што не заборавана, туку, како да кажам, така малце измешана, так, но сепак, сепак не остави, се не остави простор, и... да, да, сепак не остави простор, да се направи некоја грешка. Так. Сепак, во тој момент, како што кажав, имавме добра обука, каде во тој момент веќе знаеме како да се снајдеме, так. Знаеме како да се обратиме кон слушателите и така. Така. Дуњамин, сметаш ли дека преку вакви манифестации како ораторската ќе се допринесе за младите од турската националност да се приближат се повеќе до образовниот процес? Па секако сметам дека ќе има одредено влијание. Затоа што сите акции кои што се направени од страна на оваа организација или како да младински округ, ајде да го наречеме, се во тој процес да и насока да можат младите да имаат подобро образование, да можат да продолжат и понатаму со нивното образование, освен законската обврска која што е нели до средното образование, да продолжат и понатаму, затоа што има потенцијал. Сакаат да размислуваат, сакаат да прават одредено нешто, но за тоа пред се потребна добра подготвеност и подкованост, да кажеме, а тоа е образованието. А дали ќе се влијае со ораторската вечер, сметам дека ќе има одредено влијание, де може да биде без ефект, затоа што веднаш после тоа имаше од неколку лица, сметам, кога излегувавме прашања за тоа дали можете да ни помогнете во одредена ствар, во тоа да се определат што понатаму со нивното образование или во друг аспект, но сепак поврзан со образованието. Од двајца до тројца лица, јас тоа, за мене беше упатено тоа прашање и ми беше баш мило за тоа што и после тоа се кажав дека ораторската има ефект. И само една личност да ви каже дали може некако да ви се помогне и тоа е ефект. Да. Овде имавме веќе двајца до тројца и баш ме радува тоа што младите се заинтересирани и загрижени. Така. Во овој сегмент. Така. Тука исто така би те прашала околу вашата партија, Демократската партија на турците во Македонија. Колку се младите заинтересирани за да бидат делот од партијата? Колку партијата ви возможува некои можности да си размените искуства со турците во Македонија и со турците од Турција? Точно. Работевме на еден проект кој што започна во 2012 година и траеше до 2016 година и тој проект беше многу добар затоа што преку тој проект на многу лица не само од Велес, туку од цела Македонија им се пружи шансата да ги прошират своите контакти во Република Турција. На 6 или 7 пати сметам дека беше со голема организација заминаа млади од Велес и од цела Македонија во Република Турција и тоа во различни делови од Република Турција да се запознаат со тамошни нивни нели лица на Истра, на иста возраст, лица кои што исто така се бават со политика и има настани кои што ги организира заедно, работеа на многу акции кои што им беа, можам да кажам дека и во голема мера пресудни за тоа што понатаму со во нивниот живот и за правецот како ќе се однесуваат, многу од нив потоа се определија да студираат во Република Турција. Многу од нив потоа се определија за тоа што ќе студираат во Република Македонија, значи беше клучно и влијателно и мене ми е мило што такви и се надевам дека такви проекти ќе продолжат, затоа што тој проект беше помеѓу Република Македонија и Република Турција во која што беа вклучени не само од турската националност лица, туку имаше и од други националности учесници кои што учествува и промоцијата е нели пред се, контактите кои што ги добивате се исто така пред се, затоа што тие контакти ќе ви овозможат да имате една подобра иднина. Така. За во Република Македонија и во општина Велес, кај нас, акциите кои што ги правиме, морам да кажам дека се со многу добра организација. Супер. Дека имаат големо влијание и дека граѓаните веќе ги познаваат младите кога ќе излезат да направат одредена акција низ градот, како што знаете, нели, претходно има 2 до 3 акции настани со кои што
бо главно не се промовираа, туку сакаа само да покажат чест кон граѓаните. Затоа што една политичка партија не е само партија која што треба да излезе надвор, да биде со граѓаните пред избори или на одредени кампањи, туку они се цело време блиску до народот, без разлика дали се прават хуманитарни организации за помош на одредени лица. Мило ми е што младите сакаат да работат, што имаат идеи и пред се што ги реализираат самите идеи. Така. И еве пред самиот крај тука би ве замолила една порака да сите оние кои што не гледаат, млади оратори кои се уште немаат храброст да се пријават, како да се пријават и што, како би ги охрабриле вие тие личности кои што не гледаат, како што кажа. Па можеме за да се пријават. Можеме да кажеме дека најголемото зло и најголемиот непријател на самиот човек е самиот себе. Така. Се додека не го победи стравот, не може да оди напред. Ке биде постојано во сон, во моментот кој ќе го победи стравот и оној дел кој што ние го нарекуваме нели фаталистичка свес, ќе се разбуди и во тој момент ќе може да биде говорник. Победете го стравот, имајте добра мисла, имајте цел во својот живот, а тоа е, нели, да го пренесете за секој говорник, тоа е најбитно нешто, да го пренесете на народот за да можат да ве разберат. Така, назив ти, што ќе ни кажеш ти како млад оратор кој што два пати се учествувал, како ќе ги охрабриш сите оние кои што се уште не се пријавили? Па да, најголемото оружје според мене е самодовербата. Така, значи, треба да се има самодоверба. Веќе ако има самодоверба, понатаму е многу лесно. Нема да му биде проблем. Како што каже и председателот Вињамин, многу е важно да се победи стравта. Да се победи стравта, младиот да испадне пред говорницата и да говори. После тоа веќе е многу лесно. Можам да кажам дека после тоа и одлично чувство има кога огромен број на народ те гледа, те слуша, ти им го искажуваш својот револт, чувството е прекрасно. Би им кажал на сите да пробаат. Така. Мене ми е станува да ви се заблагодарам пред се што прифативте нашата покана да бидете дел од утринската програма и се надавам дека ќе бидете повторно дел од истата. Ви благодариме и ние на поканата. Така. Чести задоволство ни.